8 декември се празнува Свети Климент Охридски. Овој празник од верски аспект е многу значаен за градот Охрид, но и за целата македонска држава и Македонската православна црква. Свети Климент Охридски е еден од првите средновековни словенски светци, научник, писател и просветител. Тој бил основач на Охридската книжевна школа, позната како прв словенски универзитет, и се смета за покровител на образованието и јазикот. Како ученик на Свети Методиј, ја создава кирилицата и ги описменил сите словенски народи. Останува Свети Климент столп на нашата црква од 9 век па се до ден денешен. Се моли за нас, не укрепува, не утешува во сите тешки моменти што ги има и сите искушенија низ кои поминува Македонската православна црква, но со молитвите на Свети Климент и неговото застапништво се се поминувало и ќе се помине. Ќе го молиме и понатаму да се грижи за својот народ, да се грижи Свети Климент и за својата црква, за своето стадо, за своето патство и нам Господ да ни дарува мир, радост, здравје и љубов. Сите оние кои го празнуваат Свети Климент како домашна слава или именден, им го честитам и посакуваме патронот наш секогаш да ги закрилува и запазува и да биде нивни застапник пред Бога. Овој празник во нашата држава е прогласен за државен празник и неработен ден за сите. Се слави како именден и куќна слава. Не ја менува датата, тоест секоја година се одбележува на 8 декември, без разлика кој ден од неделата ќе се погоди.